COVID-19 убива, а за семействата на жртвите стигат големи сметки за основни погребални услуги. Код истражува зошто натажените семејства мора да платјат двојно поголеми сметки во време на епидемија за да ги погребаат починатите од новиот коронавирус. Нови лаборатории во потрага по присуство на COVID-19. Тестирања почнуваат во МАНУ. На ветеринарниот факултет се користат автоматизирани машини кои директно работат со опасните заразени примероци, без да ги доведуваат во опасност научниците кои го бараат невидливиот вирус. И судска медицина ја приспособи својата лабораторија. Тука се прави изолација на вирусната РНА, односно геномот на коронавирусот, за да може да се направи негова детекција. Гледайте код во недела во 19:15.